Вечерва во бекстејдж. Сузана Гавазова отворено за мајчинството и шведските навики. Колку и се смени животот по раѓањето на втората ќерка. Ива Михајловска ја доби главната круна на Miss Summer International 2015. Есенски гардеробер на познатите. Што прво купија Каролина, Дејан Лилич, Сашко Коцев, Олга Костовска, Дац, Дадар и Сретен Костич за новата сезона. Не пропуштајте. Нов бекстејдж и вечерва на прва.